за останатите аспекти на денешната посета на владата и за она што таму е најдено како проблем и како ќе се решава. Слечишта кал потрупани куќи и автомобили. Водата буквално ги поплави Тетово и околината. Невремето однесе повеќе мостови, се излеа неколку реки, голем број на домови останаа под вода. Вице-премиерот Пешевски со министерот за одбрана Јолевски и денеска ги посетија сите местни заедници. Во Шипковица во падините на Шара состојбата и денеска беше најкритична. Во ова село вчера животот го загубија 4 лица, од кои 3 деца. По 2 лица екипите се уште трагаат, ја вадат калта која ја донесе водината стихија. Полициски и армиски кучиња го бараат затрупаното девојче во семејната куќа која е 3 метри под кал. Пумпа сега у таа кал да се уфрли, нели може? Значи овие донесува, меѓутоа вика дека со кал ништо не. Значи таква пумпа за кал вика ќе ги изгореме. Значи од ДДС и од пожарните од тој кал. Имаме 50 војници перманентно кои што се таму работат од сабале рано наутро па до касните вечерни часови. Во текот на утрешниот ден ќе продолжат со тие активности. Исто така ќе донесеме и дополнително куче трагач со цел да ни помогнат да што побрзо го најдеме девојчето. Горе се, ама ќе работат. Не можеме да ги излееме. Воре е. Да си жив и здрав. На 2 месеци ни треба екипа со багери и некои. Но тоа денес да може да се Не, тоа е за преку летово. Да нема да ни се... За уиднина. Пошто не се пак име врнеш и ова е вака... Треба да се санира. Со местното население правеа план како да делуваат во текот на ноќта. Се бараше дополнителна механизација и луѓе за расчистување на теренот. Во Шипковица десетина лица повредени од невремето се уште се на болничко лекување. Се прават напори да се расчисти целиот надојден материјал за да се добие пристап до секое семејство. Се работи за барање за механизација, бидејќи првиот приоритет е да се ослободи инфраструктурата. Значи определени улици се блокирани, определени домови се блокирани, определени посериозни патни правци. Ние се наоѓаме во моментов на патниот правец Тетово Јажнице, кој што може да се види во познина во еден помал дел само колку е блокиран, а отприлика на 500 метри од нас, како што кажам, наносите се речиси 6 метри со тешки камења и ќе биде потребно време тоа да се расчисти. Тоа е првиот приоритет. Состојбата на мобилизација на сите наши ресурси веројатно ќе треба да потрае најмалку една недела за да дојде до приближно некакво нормализирање на состојбата. Се разбира нормализирањето кај оние собственици на домови кои што имаат претрпено штета ќе бара малку повеќе време, за тоа формиравме и соодветна комисија која ќе ги утврдува штетите. Делегацијата одеше од село во село каде водата предизвика голема катастрофа. Во голема и мала речица се уште алармантно. Водата од падините не престанува да се слева со голема брзина. Мештаните вела дека најголем проблем предизвикале дивите депонии, од каде целиот отпад се спуштил во коритото на Пена, кој и онака е тесно. Од дека толку малку фали, малку да има повеќе вода, патите ќе покупите, затоа што коритото не е изчистено. Е, изчистено, ама и пак ќе зема друг правец. Се гледа од тука, со камера се гледа. Тука беше најопасно, во пола села тука го сватја. И после од тука иде тамо кај кафаната тамо и кај моја куќа доле скроз. Беше ужасно. Се моментално не е опасното, ама и пак се, ако иде некоја друга, тоа не се знае. Вода и кал до колена се забележува и по коловозите и тротоарите низ целиот град. Сите ресурси кои што државата ги има се ставени во функција на одминување на ефектите на кризата, но како и секогаш учеството на граѓаните е апсолутно неопходно и од она што можам да го видам на терен, навистина се работи со огромен интензитет и волја и од државните институции, но и од граѓаните и она што го кажа од приватните компании кои што сите своји ресурси ги имаат ставено за надминување на ефектите. Екипите се обидуваат да го контролираат дотокот на вода за да не предизвика дополнителни штети. Населението од кризните места е превентивно евакуирано. Тоа е блокот на извештајот